Каже команданте, пионерскиот взвод Ванчо Прке е спремен за почесна сутра. Рапортира заменик командир Никола Зенделов. Во Штипи Карбинци се одбележа 40 годишнината од формирањето на пионерскиот одред Ванчо Прке на сојузната работна младинска акција Плачковица 1977 година. Се собраа тогашните пионери од кои беше формиран пионерскиот вод со деца кои во 1977-та имале од 12 до 15 години, сите од Штип, за да одбележат 4 децении од нивното учество во работната акција со која се изгради патот во Плачковица. Овој пат, наречен пат на младоста, во градевме пат во должина 42 километра, кој значеше економски напредок на рископланинските заостанати села, почнувајќи од селото Козјак, завршувајќи до селото Почивало. Иницијатор за повторната средба на некогашните пионери е Тото Данев, кој се присетува на времето пред 4 децении, кога учество во работна акција беше чест и гордост. Бевме млади тогаш и знаете како ајде одете на работа акција, да, за нас беше тоа нешто непознато, ама тука кога дојдовме од цела Југославија беше луѓе, беше интересно се друже, имаше од Нови Сад, од Загреб луѓе, од Чаплина. Ние, знаете тогаш како мали, компири лупевме, чистевме овде низ город, одевме вода носевме горе со постарите бригадири. И имаше едно страшно добро пријателство. 4 децении подоцна членовите на тогашниот пионерски одред се собраа на емотивна средба на која се подсетија на времињата во кои на сила беа вредности поинакви од актуелните. Најчеста работа на самата акција ни беше носење на вода на постарите бригадири кои беа на терено и работеа макотрпно, така речено, за да се постигне целта да се изграде пато Штип Плачковица. Тоа време важеа други принципи, норми, важеа други критериуми за оценка и за квалитето на луѓето и за начина на работата, за разлика од сега. Беше многу по дело на другарството, еднаквоста, равноправноста и идејата за стварање на убава држава. Пионерскиот одред Ванчо Прке бројал 26 пионери, сега веќе возрастни, докажани штипјани, меѓу кои Саша Митрев, Тоше Тулиев, Никола Зенделов, Никола Кангалов, Димитар Успрцов, Сашко Чучков, Благој Камчев, Пале Зулјамова, Чано Зафиров, Антонио Здравевски, Јован Четемов, Предрак Василев, Драги Карамфилов, Зоран Тулиев, Кире Кадивков, Методи, Тоте Данев, Никола Стефанов, Цоцо, Борче Јовев, Лјупчо Радев, Иван Матета и Тодор Камчев.